почитувани граѓани и представници на медиумите. Разорниот ефект кој вистината за Македонија го има врз актуелната власт, охрабрениот и се погласен народ, масовноста и енергијата кои опозицијскиот караван ги носи од град во град, ја прават власта нервозна и бескрупулозна. За вчера до пепел изгоре возилото на Марија Јовановски, наш активист, а ноќеска се случи уште еден лаков кукавички чин. Запалено е возилото на активистка на СРСМ во Битола, Јасминка Кочевска. Ако вчера поради внимателност не изразивме согреш дека мотивите се политички, денес тоа е јасно за целокупната јавност во Битола. Очигледно е дека вистината за Македонија, што одекна во Битола длабоко добре до криминалите на власта и инсталациите со низините соработници. Апелираме до совестните и професионални вработени во полицијата. Имате законска обврска да не ги затворате очите пред фактите и да не го толерирате населието. До сите нарачатели и извршители, кои безнадежно гледаат излез во ваквите инциденти, порачуваме дека никој и ништо не може да не заучи. Никој и ништо не може да го спречи обелоденувањето на вистината за Битола, вистината за Охрид, бидејќи денес сме таму, вистината за Македонија. Никакви закани, притисоци и уцени нема да не замолчат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема да дозволи било кој да се поигрува со чувствата и спокојот на граѓаните. Предупредуваме дека неоткривањето и казнувањето на сторителите на овие два тешки инцидента отвора можност за свесно движење кон ескалација на штета на граѓаните на Република Македонија.